Во источниот регион од државата има само 2 старечки домови, но со минимален капацитет. Во домот за стари лица доктор Иван Влашки во Берово во моментот живеат 39 лица. Наскоро треба да се вселат нови 28, откако се изгради новиот дел од објектот. На листата на чекање за овој дом има 160 лица, главно од Малешевијата, но и од пошироко. Вториот сместувачки капацитет за стари лица е во Штип, каде има само 7 апартмани. Листата на чекање и во Штип е долга. Решението се гледа во новиот дом за стари лица кој до карабина е изграден со средства на Сдруженијето на пензионери во висина од околу 400.000 евра, но 8 години стои недоизграден заради нерешен правен статус. Согласно овие податоци, се јавува и огромната потреба за нови државни домови за стари лица. Сметаме дека во иднина во најскоро рок тие ќе треба да се надминат и решат, со што ќе решиме голем број на нашите барања кои членовите постојано ги поднесуваат за да можат да се сместат во овој пензионерски дом. Па ние се надеваме дека во најскоро време ќе се откочи ова законска пречка со тоа што веќе не имаме доставено барање за прием до Министерството за транспорт и врски, како и до владата, за да можеме да почнеме полека да го реализираме овој проект, за да се стави во законска форма. А после тоа, откако ќе се надмине овој проблем, ќе ги користиме сите постоечки законски финансиски можности, почнувајќи од грантови, соработка со локална самоуправа, Источен плански регион и други познати форми на соработка, а пред се можно и јавно-приватно партнерство со дел од одредени структури. Општина Пробиштип решение за овој проблем гледа во пренамена на јужното крило на здравствениот дом Нада Михајлова во дом за стари лица со капацитет за 55 лица. Но 5 години откако почна реконструкцијата на просторот се уште не е завршена. 15 години се чека и на старт на најамбициозниот проект за сместување на стари лица, домот во Кочани со капацитет за 150 луѓе, кој според тогашните пресметки чини околу 1.300.000 евра. До сега обезбедена е локацијата, близу касарната во Кочани, изготвени и проект, но се уште нема најава кога ќе почне да се гради. Главна причина за одложување на изградбата на домот во Кочани се парите. Да биде еден совршен, модерен старачки дом кој ќе ги обслужува потребите на овие 6 општини. Во тој елаборат домот одлично изгледа, има околу 157 соби, од кои има 48 двокреветни, 24 еднокреветни, 12 апартмана, има лекари кои ќе водат грижа за пензионерите кои што ќе бидат сместени таму, потоа ќе има менза, требаше да има, ако се направи, базен за рехабилитација на старите и немоќни луѓе, ресторант, и наоколу околу 4000 метри квадратни, другиот дел ќе биде како парк, со зеленило, паркинзи. Домот во Кочани беше проектиран како најсовремен и пред се наменет за старите лица од Кочани, Македонска Каменица, Виница, Берово, Пехчево и Делчево. Но потреба од домови за стари лица има во сите градови. Секој има право на достоинствена старост, велат од невладиното Сдружение за достоинствен живот. Дека секој пензионер треба да биде згрижен дали од сопствената фамилија, дали од системот, а посебно државата. Значи државата треба повеќе да се ангажира за правење на повеќе пензионерски домови, каде граѓаните во постари години да го одживеат сопствениот живот. И додека во земјава има само 5 државни домови за стари лица со капацитет од околу 600 лица, а сместени се над 800, се поизразен е трендот на отворање приватни домови за стари, кои за најголемиот дел од пензионерите се непристапни заради високите цени и ниските пензии.